Секако ВМРО-ДПМН е виновно за се во оваа држава и направи пустош во државата. Вие се средивте и се функционира во државата. Од право, од образование, од здравство, од школство, од земјоделие. Прошетајте меѓу граѓаните и слушнете ги граѓаните што зборуваат за вашето владење во државата во изминатите 3 години. Значи, едно е важно. Немаме вакцини во Република Македонија. Бугарија започнала на 29 декември, Хрватска 30 декември, Кипар 6 јануар, Грција 28 декември, Романија 28 декември, Србија 8 јануар, Словенија 3 јануар, а ние немаме се уште набавено вакцини. И за тоа ВМРО-ДПМН е криво. Оти не набавивте вакцини, оти не ги заштитувате граѓаните, немавте тестови за ковид. Немавте места по болниците, луѓето по ходници умираат.